Денеска се собравме во просторите на нашиот факултет за образовни науки да го обележиме и чествуваме 120 годишнината од смртта на Гоце Делчев, воедно да искористиме оваа можност да му посветиме повеќе внимание на неговиот на неговата дејност, учителска дејност во нашиот град, во Штипско Ново село и во Штип, да го промовираме нашето историско капче, кое што треба да значи промовирање на развојот на образованието и просветата во Штип и Штипско, почнувајќи од 19. век па се до денешен ден, преку изразувајќи го тој образовен континуитет преку обстојувањето на нашиот факултет за образовни науки.